Немаме за жал јавни тоалети, но ние немаме и тоалети за хендикепирани, например, лица со попреченост. Доволно. Е, само некои хотели што имавме, ние проценка што правевме, немаат ни хотелите такво нешто, а камо некои јавни институции, па и сами здравствени институции, не сите здравствени имаат. Работејќи на доправичен пристап до вода и санитација, свидоци сме дека се почест поредко уствари имаме пристап до јавни тоалети. Скопје, па и другите градови немаат јавен тоалет. Че во 21. век да имаме градови во кои што нема јавен тоалет, на вистина е страшно, односно тоа е тема за да се постави прашањето како мислиме да ги постигнеме целите за одржлив развој, односно целта број 6 во која што вели дека до 2030 година мора да има секое лице пристап до тоалет без разлика дали станува збор дали тоалет дома или пристап до јавен тоалет. Еден податок само секој ден, тоа е секоја година 4 милиарди случаи имаме на диареја, претежно заради вода, санитација и хигиена. Зошто? Затоа што немаат право вода да се измијат раце, немаат сапун и немаат каде да отидат во тоалет, него идат во наотворено. Скоро 900 милиони луѓе се уште идат вршат дефекација на отворено, претежно тоа е во Индија, Бангладеш, но има и кај нас. Секоја година, не само еднаш, повеќе пати ние го адресираме ова прашање, испраќаме писма, бараме, апелираме. И можам да ви кажам дека секогаш пред избори, особено пред локални избори, сите многумина од политичките партии не повикуваат, бараат информации. Во нивните програми обавезно ги ставаат пристапот до јавните тоалети, ама тоа останува се на тој лист хартија.